Почитувани граѓани на Велес, почитувани претставници на медиумите, сакам да ви се заблагодарам прво на можноста да го презентираме тоа што практично денеска го работиме во рамките на нашиот проект Отворен кабинет, кој што денеска е овде во секторот за внатрешни работи во Велес. Одржавме работна средба со раководството на СВР Велес, на кој што ме брифираа за безбедносната состојба и за ефектите од работењето во изминатите 9 месеци, направена компарација за претходниот период и секако на тој начин анализата ги утврдува и приоритетите по кои што ние треба да се движиме во наредниот период. Тоа е една од најважните работи за сите активности кои што треба да ги превземеме. Можам да констатирам дека вкупниот криминалитет на подрачјето на СВР Велес е во рамките на тенденцијата и на ниво на државата. Значи, имаме намалување за 3% во однос на истиот период од минатата година, што претставува тенденција и на државно ниво, каде што имаме намалување за 11% во однос на минатата година. Тоа се податоци статистички кои што практично укажуваат како се движиме и што треба да преземеме во наредниот период. Откривачката дејност и ефикасноста на полицијата е зголемена за 11% за овие 9 месеци во споредба со минатата година, деветте месеци, што исто така покажува дека добрата поставеност дава резултати и тоа е стратешката цел, од една страна да се намалува криминалитетот, од друга страна да зголемиме ефикасноста во работењето. Во делот на тешките кражби, оваа година за првите 9 месеци имаме намалување за 28% во однос на истиот период од минатата 22-ра година и бележиме намалување на 57% во делот на економскиот криминал, а тоа се должи најмногу заради сите оние прекршоци, дела и така натаму кои што беа во делот на ковид кризата. Тоа значи дека сите активности кои што се однесуваат на економскиот криминалитет исклучиво, во овој период од деветте месеци има интензивирање и зголемување на динамиката преку поднесување на кривични пријави од делот на економскиот криминалитет. Значи, споредбата е 2022. Исто така, 17% се намалени прекршоците во 2023 година во однос на јавниот ред и мир, компаративно со деветте месеци во 2022 година. Во однос на безбедноста во сообраќајот, може да се констатира дека за 3% се намалени сообраќајните незгоди со потешки последици, а во првите 9 месеци реализирани се 783 превентивни активности на различни теми на подрачјето на секторот за внатрешни работи во Велес. Секако дека јас сум убеден, и тоа го разговаравме со раководството на СВР Велес, дека оваа динамика на активности ќе продолжи во наредниот период, се со цел сите овие тенденции да продолжат до крајот на годината, меѓутоа и добро низ анализа да ги дефинираме приоритетите, што е тоа што треба да се работи во наредниот период. Исклучително важно е што во изминатите 9 месеци од 2023 година имаме сериозно зголемување на откривачката дејност во однос на недозволената трговија со дрога и со оружје на подрачјето на сектор за внатрешни работи Велес. Секако дека втората цел за која што сум денеска овде е да разговараме директно со граѓаните во рамките на проектот Отворен кабинет. Веќе разговарав со еден голем дел на граѓаните. Задоволство ми е што најголемото мнозинство од овие граѓани се општествено одговорни, доаѓаат за проблеми кои што сите граѓани на Велес ги мачат во делот на сообраќајот, недостатокот на паркинг простор кој што го имаме, секако дека констатираа дека навистина е забележливо поголемо присуство на полицијата и намалување на таквите нарушувања на јавниот ред и мир, меѓутоа имаше и одредени укажувања кои што значат зголемување на одредено подрачје на луѓе и така натаму, превентивни активности, нови предлози кои што беа дадени и, впрочем, тоа ни е целта и намерата, да што е можно повеќе разговараме со граѓаните блиску и да преку нив добиеме одредени насоки, констатации, предлози кои што треба да ги реализираме во наредниот период. Ви благодарам.